Раководството на МНАФ ќе се обиде со синдикатот преку разговори да изнајде решенија со цел да се спречи најавениот штрајк на контролорите за летање, потврди за Канал 5 председателот на управниот одбор Фахрудин Хамиди. Вели дека неколкупати се преговарало со представниците на контролорите, а тоа ќе го сторат и во следните неколку денови. Откако вчера раководството тенденциозни и невистинити ги нарече тврдењата на председателот на синдикатот на контролорите за летање, а најавата за штрајк инициатива за лична негова корист, Александар Тасевски ги отфрли ваквите обвинувања и вели дека има личен интерес, но да се воспостави ред во МНАФ. Нивните изјави се далеку од вистините, од друга страна, доколку се они убедени дека тоа е така, онда нема причина да се плаши никој да се секира, бидејќи јас сам како единка, ако што нели сум сам у цела оваа работа, нема да можам да го остварам сето она со кое што ние рековме дека ќе се случува на 12-ти. Сега ја би ги поставил со обратното прашање, ако мојот личен интерес е да имаме нормална професионална и средена фирма со професионалци внатре, кој е нивниот личен интерес што го прават ова во фирмава за да тонеме се повеќе и повеќе. Поддршка за штрајкот кој ќе стартува на 12 октомври, кој го најави синдикатот, поради непрофесионалното однесување на директорите во однос на вработувањата и внатрешните прераспоредувања, даде издруженијето на контролорите за летање, и тие се настав дека состојбите се кулминација на претходните заеднички барања за подобрување на функционирањето на МНАФ. Контролорите на летење и помошниците контролори на летење работиме во субстандардни услови 24/7. Истовремено сме сведоци на долгогодишно неодговорно менаџирање со ресурсите што доведе до создавање на нечовечки услови, деградирачка и крајно немотивирачка атмосфера на работа. Велат од Сдруженијето. Контролорите на летање од следниот четврток целосно ќе го запрат авиосообраќајот кон и од Скопскиот и Охридскиот аеродром во периодот од 11 до 17 часот, а за повеќе од половина ќе ги намалат капацитетите на контролите на летање над македонското небо.